Починаа четири пациенти на инфективното одделение во Штип од коронавирусот. Сите лица битката ја изгубиле во болнички услови, од кои еден е од Кочани на 52 годишна возраст, а другите двајца пациенти се од Радовишкиот регион на 68 и 71 година. Кај четвртиот случај не е потврден ковид-19 и се води како сомнителен случај. Попладнево со компликација од коронавирусот почина и заменик народниот правобранител на општина Штип, која што во клиничката болница била донесена на 7.11. со тешка клиничка слика, соопшти директорот на клиничката болница Штип, доктор Ален Георгиев. Овој случај ќе се евидентира во утрешниот здравствен билтен. За разлика од претходниот пролетен бран, моментално хоспитализираните болни се со потешка клиничка слика. Па така, ако во септември имало потрошено 6,5 тони медицински кислород, во октомври се 13,5 тони, со што јасно се гледа сликата во каква состојба пристигнуваат пациентите, вели Георгиев. Во клиничката болница во Штип се лекуваат 57 пациенти од ковид-19, од кои поголемиот број се со потешка слика, а 14 од нив се критични. Исто така има 20 пациенти на кои им е потребна кислородна поддршка.